Здраво, другари! Ова е само едно малечко видео да ви објасниме нешто за нашето, за нашиот канал. Едноставно што сакам да кажам е, мислам дека имате гледано видеото на Нино за Asphalt 8. Он снима на негов таблет, а ја на мој. Така да не може да чудите кој, што моето видео се вика Lamborghini, мојте како го случуваме Lamborghini Urus. Уште не ми е плодирано, ова знам дека ќе се плодира побрзо. А неговото е друго. И он е на негов акаунт, јас сум на мој акаунт. Он е на негов таблет, јас сум на негов, на мој таблет. Така да не снимаме на истиот, на истата игра, мислам, на истата игра, ама на два различни акаунти. Така да не се чудете ако он ја има пример, последната кола ја е неам. Што не е истото, пример давам сега. Што не е истото, јас сум на мој акаунт, он е на негов. Само тоа толку брзо ви кажавме, зашто еднаш подобно кога снимав на друг акаунт, многу луѓе се буне за еднаш кога снимав со другар. Многу луѓе се буне за тоа како он еднаш кога ги имаш таа кола, а после немаш, па пак ја имаш. Само за тоа сакав да ви известам и да ви известам дека ќе имаме нови серии на играта Нова 3 Freedom Edition. Така да бидете спремни за многу асон видеа и се гледаме во наредното видео. Довидување.